Ако ве разбирам добро, доколку власта го прифати вашето барање за предвремени парламентарни избори, очекувате тие да се одржат според прчинскиот модел и други услови, барања ВМРО-ДПМНЕ практично нема во моментов, така? Да, Ниту пак ќе има. Но што во случај доколку власта реши да го одбие вашето барање за предвремени парламентарни избори, дали ВМРО-ДПМНЕ ќе учествува на претседателските избори? А токму затоа кажав дека во моментов сите опции се отворени. Во однос на дејствувањето, односно делувањето на СДСМ, Заев и власта, така и ВМРО-ДПМНЕ како позиција ќе ја гради стратегијата во однос на понатамошните чекори, со тоа што нормално во моментов не исклучуваме ни една од опциите во однос на нашите следни чекори. Значи, во игра е и потенцијален бојкот на претседателските избори, доколку не се прифати вашето барање за предвремени парламентарни? Во игра, како што кажав, буквално се сите опции, дури, нели, ние најавивме дека ја разгледуваме можноста и за напуштање на сите институции, односно неделување од страна на ВМРО-ДПМНЕ.